Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден спроведе засилена акцијска контрола за санкционирање на возачите кои не ги пропуштаат пешаците на пешачки премин, односно не ги почитуваат обврските како возачи. При контролата санкционирани се 118 возачи, од кои 40 на територија на СВР Скопје, 18 на територија на СВР Тетово. При акцијската контрола санкционирани се и 184 други видови на стообраќајни прекршоци. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акцијски контроли. Апелираме до возачите секогаш да ги пропуштаат пешаците, односно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Исто така апелираме и до пешаците да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и да го минуваат коловозот на обележан пешачки премин, затоа што непочитувањето на сообраќајните правила ќе биде санкционирано. Сите заеднички со почитување на правилата мора да придонесеме за побезбедни сообраќајници.